Во период од 10 месеци регистрирани се 10 сообраќајни несреќи на експресниот пат Штип-Кочани. Дополнително од сообраќајните несреќи три лица го загубиле животот, а нешто повеќе се здобиле со тешки или полесни повреди. Ве известуваме дека во периодот од 1 јануари 2025 година до 8 октомври 2025 година на експресниот пат Штип-Кочани се случиле 10 сообраќајни незгоди. При тоа пет лица се здобиле со повреди, тројца со телесни повреди, двајца со тешки телесни повреди, додека три лица починале како последица од здобиените повреди во сообраќајните несреќи, велат од Министерството за внатрешни работи за М-Нет телевизија. Последната сообраќајна несреќа регистрирана пред само три дена на влезот во Кочани, кај селото Горни Подлог, кога настанал судир меѓу две патнички моторни возила. Во несреќата едно лице го изгуби животот, а петмина беа повредени. Претходно имаше и неколку сообраќајни несреќи во кои имаше причинето само материјална штета, без повредени или починати лица. Експресниот пат Штип-Кочани е релативно нов, но со доста црн биланс. Сообраќајните несреќи се сѐ почести, а причините се многубројни и различни, од брзо возење па сѐ до возење под дејство на алкохол. Од полицијата апелираат возачите да бидат внимателни, да возат согласно ограничената пропишана брзина и на тој начин да се придонесе за побезбедни патишта.